бараме безисловна на слобода за уставобранителите од настаните во собранието на Македонија на 27 април 2017-та. Загрижени сме за криминалот и корупцијата на марионетската влада на Зоран Заев, загрозените човекови права и нарушената правда во Македонија. Ја помагаме татковината и сакаме просперитетна, развиена држава со богати по род и државјанство македонци, кои си ја сакаат државата Македонија.